И дојде време за моето гостување. Денешно двајца млади момци имам јас денеска, Ивица Алексовски и Гоце Тодоровски. Луѓе представници од The Strongest, Боречки клуб, Спортски клуб. Како точно да го насловам? Да го нарекол Центар за боречки вештини, каде што обработуваме неколку боречки вештини, нови, да кажам, новија простори на македонски простори. Во последно време многу популарни и многу интересни. Како сте ми денес? Добра. Вие сте обично велат за луѓето кои што работат на таква професија дека се со спортски дух, луѓе кои што водат здрав живот. Дали е тоа точно? Па, првенствено сите доаѓаат да вежбаат боречки вештини или да ги научат едни техники. Всушност, поентата на боречките вештини не е тоа. Тоа е, да кажам, половина, може и помала половина, помалку од половина. Поентата е да научат, значи да имаат дисциплина на самите, себе, значи да доаѓаат на тренинг на време, да седат, да бидат редовни, да пазат на исхраната, да стануваат порано, да легнуваат порано, да не зборам дека треба да ги избегнуваат сите оние модерни пороци. Така да главната причина за вежбање на оваа вештина е комплексна, значи не е само боречката вештина. Така, ајде најнапред нешто повеќе да откриеме за вас двајцата. Ајде, Зивица, која функција имаш ти во овој клуб и што точно работиш таму? Па овие овој првиот боречки клуб, оствари, функционираше пред 1998 година. Тоа го водеше мојот тренер Зоран Петковски. 1998-99 година го презема клубот јас со мојот пријател Миодра Константинов. И почнаме да го водиме по тоа време клубот, кој што броеше... Значи, почнаме со еден член, па имавме тројца, пет и така полека квалитетно го надополнувавме. Потоа Миодрак мораше да отиде на работа во странство, останав сам. Беше малку тежок период. Обстанавме тогаш. Благодарение на тоа денеска броиме над 300 и нешто членови. Иначе јас сум, како да кажам, на врвот на оваа наша пирамида на клубови, на инструктори. The Strongest, името го сменивме до пред некој време, благодарение на нашиот джиткондо инструктор Пармаковски Роберт, кој што живее во Мелбурн во Австралија. И денеска броиме 9 клубови во на територијата на град Скопје. Имаме над 300 и нешто членови. Учесници сме на многу турнири. Имамо освоено, значи, добри медали, добри победи. Така, значи, од 98 година навака се оди во нагорна линија. Па да речеме, да. Одлично. Може да се каже. Така, Гоце, што точно работиш ти? Јас сум долгогодишен член кај Ивица Алексиски, значи, негова можност за ширење на овој спорт ми даде со тоа што отворивме нови клубови. Значи, јас сум тренер во инструктор во The Strongest Карпаш. Значи, покрај мене, значи, има и други инструктори, значи, да не ги забораваме. Значи, има инструктори во Центар, Аеродром. Отворивме сега нови клубови, Чаер, Тафталиже, така да, убаво се шири овој спорт и се зголемува членството, е супер. Каде се стекнавте со ова знаење? Сигурно не го учевте преку интернет. Не. А денес е многу модерно тоа, поготово така, за нашиот простор. Знаењето, моето, почетоците со боречките вештини беа на средното полициско училиште. Значи, имав не дека 14 години. Таму се запознав со карате, самоодбрана, джудо, бокс. Таму почна тие додирни точки со боречките вештини. После тоа, не дека мислам дека втора година почнав да тренирам во тогашниот кунфу клуб Шаолин, кај мојот тренер Зоран Петковски. Во тоа време бевме под еден човек кој што го донесе джиткундото во Македонија, тоа е господинот Златко Неделковски од Битола. Работевме под негово водство, се развиваа клубови, се направи некоја федерација да фул контакт после тоа. Со прекинување на активностите, значи во некои 2-3 години замреа клубовите, после тоа со отварање на овие клубови формиравме една група на клубови, една група на членови. Ја мислам дека денеска доста квалитетна. Благодарение на моите инструктори, моји ученици, да кажам, отворија нови клубови. И тука можам да пофалам и особено Гоце, каде што благодарение на него, па негов ученик, оваа година почнува еден клуб во Чаир. Така да на овој начин на пренесување на вештината, мислам, во квалитетна насока идеме се во нагорна линија. Многу ме интересира кој е главниот креатор на оваа вештина, джиткундо. Джиткундо во превод значи пресретнување на противничкиот напад, на противничката рака. Значи влез во напад, кажано по спортски жаргон. Креатор е Брус Ли, не верувам дека некој на планетава земја го
иако човекот снимил неколку филма, напишал неколку книги, има голема големо влијание во светот на боречките вештини. Тој во тоа време ги обединува повеќе боречки вештини. Значи, зима делови од каратето, од вингчун, од джудо, од айкидо, од еквондо, од савато, од француски кикбокс. Значи, предна вештина која што на некој начин е негов личен персонален систем. Значи, тешко може таа вештина да се предаде на друг. Тука обично ние ги предаваме тие принципи, закони на однесување на одредена работа, и повеќе се базираме на тоа отколку на самите техники. Самите техники мора да еволираат, значи во нагорна линија. Ако земеме една боречка вештина пред 100 години и денеска, не би требало да би иста која преме кој има збор за мешените боречки вештини. Така да Брус Ли во тоа време имал многу непријатели поради ова, кој што сите представници на разни боречки вештини си ги штителе своите, да ти кажам, традиционални вештини. Значи каратистите си го сакале каратето, джудистите джудото. Он во тоа време ги измешал и бил како еден основоположник на денешните мешани борецки вештини на популярните Ultimate Fight борби. Мислам дека во некој интервју и газдата што е на Ultimate Fight, Дена Уайт, он изјавува дека Брус Ли е пронаоѓач од нови мешани борецки вештини. Што нас секако е привилегија за нас како членови, да кажем, на оваа борецки вештини, на джиткунда. Главната цел ја знаеме на една ваква вештина, прецен или само одбраната. Меѓутоа, сигурна сум дека вие вложувате многу енергија да доловите и други елементи кои што се многу важни покрај или самите тактики, самата самоодбрана. Што на кој исто така се задржувате? Како што напоменав, претежно, поготово помладите членови доаѓаат да се научат да се одбранат, да бидат силни, да бидат фино да изгледаат, значи да останат своето тело, исто важи за девојчињата. И тоа е една добра, како да кажам, почетен еден магнет како да дојдат тие да влезат во нашите клубови. Поентата на овие клубови е прво да се социализираат тие млади луѓе, да кажам. Значи ќе мора да ги научи сите оние работи што некој повеќето дома не ги научиле, значи да доаѓа на време, да сиде на време, да држи хигиена, да ги плаќа на времено своите обврски кој клубот, да го развива другарството, да не потикнува насилство, да ги избегнува, не знам, цигари, алкохол, дрога, сам за тоа да не преме муабет, на некој начин да изградиме еден здрав член на ова општество. Тоа е првото. Второто исто така битно е преку физичките вежби да стекне една психичка стабилност. Значи тој како една персона, како една личност, да не подлегнува на, нели викаме, сите што вежбат боречки вештини, не можеш да ги наљутиш за да се степаш со нив. Тоа се стекне од текот на времето, значи има поголем баланс на она, може да се владее сам себе. Исто така денеска во кога правиме муабет за исхраната, еден битен сегмент во денешно општество. Денеска сме сведоци дека преку исхрана лечиме многу болести. Или си ги создавам. Денешниот начин на живење, брзо темпо, е, како да кажам, предводник на она брзо дебелење, расипување организмот. Се трудиме преку овие наши тренинзи, младите луѓе да ги школуваме, им објасниме што треба да јадат, што треба да не јадат. Значи, некои работи да им се пренесат, еве лично за мене ќе кажам дека лани прекинав да јадам месо, предходно бев невиден месар, значи дневно ако не изеде по кило две месо, не беше нормално за мене. И беше чудно како го прекинам месото, после тоа ќе останам, не знам, со мускули, ќе бидам силен. Се изненадив кога видов дека во овошјето, во зеленчукот, во другите, не знам, во јаткасти, како во тоа постои многу енергија, да кажам. И сега тоа моје лично, да кажам, сознавање, успеам да го предавам на моите инструктори, те да предават на своите членови и на некој начин покрај вештината се трудиме да го запазиме и овој, да кажам, спореден, устари многу побитен ден од другиот. Така. Да го пренесеме. Да не го оставиме Гоцен многу да молчи. Имаме и за него доста прашања. Ајде да ни доловиш како изгледа еден твој час и од која најмала возрастна граница на членови што ги изучуваш. Значи имам од 7 години па нагора. Значи можам да се пофолам дека мојот клуб број најмногу девојчиња од сите клубови. Така. Е, тука мора да откриеме зашто е тоа така во друга емисија. Значи може да дојдете да видите. Најубаво може да се види на лице место како тренинг. Значи пред се даваме еден кардио тренинг на почеток, значи во загревање каде што
ем се подобрува физичката спремност, ем на некој начин се стега телото, од кој ќе биде добро за градни, потоа почињаме со изучување на нашите вештини, односно програмата што ние предава нашиот тренер, ние предаваме на нив. Така, така кои да се критериумите за да се стане член? Можам ли јас утре да дојдам и да станам член? Значи, моментално вршим упис на нови членови. Може. Да, значи, границата за возраст, значи, нема граница за возраст, може било која возраст да се почне да вежба, така да слободно може да дојдете. Што е она поради која не може да се стане член кај вас? Мора да имате сигурно некој таков критериум во однос, може би, на некои здравствени проблеми или слично? Во однос на здравствени проблеми, не. Во зависно од консултација со самите лица, со нивните родители, со лекарите, ќе најдеме некој модус како тоа лице да на некој начин, доколку докторот тоа не го забрани. Значи, доколку е дозволено да се вежба, нема никаков проблем. Старосната граница исто така не е битна, дали е членот многу млад или е постар. Луѓето викаат, не можам да дојам да вежбам, имам 40-50 години, а сака да живее 90 години. Значи, имаше толку